Секој си има своја улога во општеството, тоа е мозаик, едни без други не може да функционираат, тоа е многу јасно. Значи, зависно од тоа, нели, во која студиска програма ќе се запише студентот, зависно која студиска програма ќе ја заврши, понатаму во животот имаат неверојатна можност за работа. Апсолутно. Има, многу интересно е, поготово за машинските инженери, веројатно и карактерот ни е таков да не сме многу крути и самобендисани, па прифаќаме сѐ да работиме. И многу брзо напредуваме било каде, во било која област. Значи, затоа ви кажав и така го почнавме разговорот, не знам дали тоа одеше. Не има секаде. Не има секаде менаџери на болници. Не има во одржување во сите можни институции. Не има во раководни позиции на сериозни компании, производствени. Не има во наука, не има во настава, не има буквално секаде и навистина го мислам тоа дека некако логиката која што ја развиваат студентите на факултетот им помага понатаму во животот да се снајдат во секоја ситуација. Секаде, буквално нема нешто што едноставно не можат да го работат машинските инженери. Еве ви кажувам, учат дел и од правото, нормално нема да бидат судии, ама знаат, имаат логика да го разберат. Точно. Доволно оно Да, колку што да разберат кој е напишано, да знаат да почитуваат, да видат, да се придржуваат до тие работи. Едноставно нема граници. Нема граници навистина, а и се покажува дека и надвор се многу барани машинските инженери. Така, така. Значи, од препораки што сме давале, од каде сѐ не се јавиле, за дипломи, проверки и така натаму. Знаете, кога ќе отидете надвор да се вработите, проверуваат дипломи, се враќаме назад и до пред 30 години завршени студенти се проверуваат. Едноставно, има многу простор за работа во секоја област. И да си отворат сопствени сервиси, хидролика, секогаш ќе има потреба. Сега не ви е јасно што зборам. Еве, багери копаат по улица. Така, хидролика имаат за копање, значи се расипе. Еве, сервис ќе направам јас мој личен, јас ќе бидам инженерот, ќе вработам 20, ќе имам сопствен бизнис. Греење, ладење, рековме, термо. Овие со возилата, секаде можат да работат. Овие директори, секаде треба. Секаде треба, да.